После одличниот старт, кинескиот MG е подготвен уште еднаш силно да удри со новиот адут кој директно ќе го напаѓа Volkswagen ID.3. Функционален и динамичен, компактниот хеџбек ќе биде на располагање со две погонски единици со максимални 170, односно 204 коњски сили. За него е развиена нова модуларна платформа која дозволува вградување на два електромотора. Значајно за неа е што има идеална распределба на тежината, што делумно е овозможено и од тенките батерии. Нив купувачите ќе може да ги бираат помеѓу два пакети кои овозможуваат автономија од 350 и 450 километри. Користењето на брз полнач за 35 минути ќе поврати 80% од нивниот капацитет. Складно дизајниран, овој интересен новитет ќе ги предизвикува погледите со своите остри линии, додека пространата внатрешност ќе им се допадне на оние кои бараат чисти површини и едноставен амбиент. Опременоста вклучува сеопфатен безбедносен пакет, а квалитетот на своите возила Кинезите го гарантираат 7 години или 150.000 километри. Најголема предност е цената од нешто над 30.000 евра во зависност од земјата каде ќе се продава.